Првата полна седмица од месец октомври е недела на детето. За таа цел во текот на оваа седмица во нашите објекти ќе реализираме различни активности. Мотото оваа година, односно темата на недела на детето, ни е боите околу нас. И затоа во нашите објекти реализираме различни спортски активности, различни ликовни активности, потоа посета на галерија, посета на ателје, а во петок ќе завршиме со една театарска представа која е прилагодена за предучилишни деца и ќе изведува персоналот од нашите објекти. Ние години наназад имаме проблем со капацитет за згрижување на предучилишни деца, како што е и во сите поголеми градови во нашата држава. Нашиот проектиран капацитет е 1020 деца, оваа година имаме запишано 1310 деца. Меѓутоа, очекуваме дека со отворањето на новиот објект во населбата Точила, горе-долу ќе го решиме проблемот на родителите кои чекаат на листата на чекање. Во тек е, значи, одстранување на недостатоците и за неколку дена договорена е средба за да се изврши технички прием на објектот. Тука процесот не запира, има уште неколку чекори кои ќе не доведат до отворање на овој објект. Не знам, значи не зависи само од градинката или од општината, зависи од многу фактори во цел овој процес. Добро, да го изгразам моето големо задоволство што сум тука присутен по покана на раководството на јавната општинска установа детски градинки наша иднина. Секогаш сме во поддршка како совет на општина Прилеп, како општина Прилеп во развојот на овие деца предучилишни. Се надевам дека ова и што го спомнавте претходно, дека за скоро време ќе имаме еден нов капацитет кој што ќе даде дополнителен број на места за згрижување на овие дечиња. Ја користам приликава да им честитам и на менеджментот, меѓутоа особено на вработените, затоа што, еве, низ ова што го видовме денеска како нивна активност, ја поттикнуваат, ја градат креативноста кај овие деца и им честитам за тоа што имаат најодговорната, но и според мене најпозитивната и најдобрата работа што може да постои во општество, да работите со млади луѓе, да ја градите иднината на оваа држава и се надевам дека ќе продолжат вака и ќе бидат успешни со посовремени објекти, со ред други нови објекти кои што би требало да ги има овој град за тоа што го заслужува и се надевам дека до година овие изјави ќе ги даваме во еден нов објект во со зголемен број на деца кои што ќе ги посетуваат овие јавна, оваа јавна општинска установа детски градинки.